До крајот на овој месец ќе биде ставен во функција новодобиениот мамограф во Кочанската општа болница кој пристигна денеска. Се најавуваше неколку години наназад и конечно пристигна. Станува збор за софистициран мамограф за дијагностицирање на болести на дојка кај жените. Тоа значи дека жените од Кочани нема да треба да одат во Штип да се прегледуваат, туку достапен апарат за дијагностицирање ќе имаат и во Кочанската болница. Мамографот е донација од Министерството за здравство, кое е освен за Кочанската, ваков апарат обезбеди за потребите на уште 6 болници во државата. Мамографите се набавени согласно тендерот што го распиша Министерството за здравство. До сега жените од источниот дел на државата мораат да се прегледуваат во градовите каде што има ваков апарат, а тоа се Штип и Свети Николе, со тоа беа изложени на дополнителни трошоци. Директорот на болницата Дејана Постоловски рече дека кога апаратот ќе биде ставен во функција, јавноста ќе биде информирана преку медиумите. Карциномот на дојка е едно од трите најчести малини заболувања кај жените. Бројот на заболени од ваков карцином постојано е во пораст и се помлади лица заболуваат од оваа болест.